Здраво на сите, јас сум Андри и денеска ќе играме Майнкрафт преживување. Ова Майнкрафт ќе биде првата игра што ќе ја снимаме на мојот YouTube канал. А сега за почеток треба да исечеме малку дрва и со тоа да направиме crafting table. Кога ќе ги исечеме дрвото, ќе направиме еден crafting table. Па ќе направиме алатки со кои може да вршиме некои работи. Ево, уште едното дрво ќе го земам, за да не останува вака. Добро. Сега ќе ги земам овие дрвца и ќе ги претворам во, ќе направам, по грешка направив три crafting table-и. И сега ми работи на crafting table. Да, ќе направам, уствари, чекајте малку, ќе направам прво неколку sticks ќе направам, па ќе направам еден wooden pickaxe, за да можам да исечам, за да скршам малку камен. За тоа е потребен pickaxe-от. Ако не знаете, pickaxe на наше значи како кран нешто. Копач на камен и на некои други работи. Мене доволно ќе ми бидат и 15 каменчиња за да ги направам алатките. Кога ќе соберам 15 каменчиња, ќе ги направам тие алатки и тогаш ќе почнеме со авантурата. Прво ќе ја направиме нашата куќа. Таа тука ќе биде. А после ќе одиме да мајнаме. Ако не знаете што е мајнање, тоа е да копаме. Да видиме, на мене имало некои блоки, затоа сега ќе одиме кај дупката што е. Добро, ставив еден блок по грешка. Тоа ќе го поправам подоцна. Ја треба да се искачам до горе. Еве, ја ги поставив тие блокови, сега ќе го скршам ова за да можам да се качам. И во исто време ќе ми треба и малку, ќе ми треба furnace. Ако не знаете што е furnace, тоа е печка. Ќе направам еден stone меч. Стикови ќе ми требаат за крамп. Ќе направам секира и тоа ќе биде тоа. Сега, јас не треба да оставам без храна, затоа ќе ги убијам овие прасенца тука што седат. Тинг. Тинг. Инаку јас играм на телефон, ја играм играта. Е, сега од прасето добивме месо и малку experience. Има и тука една кокошка и неа ќе ја убиеме. Дали добивме месо? Добивме месо и од неа. Да видиме, во близина има уште едно прасе и него ќе треба да го убиеме за да добиеме уште малку, за да добиеме уште малку храна. А он не ми дропаше храна. Не ми дропаше. И тоа е тоа. Сега ќе почнеме да сечеме дрва. Да сечеме дрва и кога ќе собереме бар 20 од овие блокови, ќе ја направиме куќата. Ќе ја направиме куќата. Еве сега ја ги сечам дрвата. Дека сум со секира, тоа иде малку побрзо. Не, малку повише од побрзо. Ако не знаете што е Мајнкрафт, тоа е многу едноставна игра. Вие сте едно човече и треба да преживувате, можете да играте креатив мод и други модови. И хардкор. Тоа ви е ако еднаш умрете и тоа е тоа од играта. Инаку ние ќе снимаме и GTA 5, можда и мултиплеер од GTA 5, ќе снимаме мисии, тоа ви е гарант. Сега видов тука една овца, таа ќе ми треба за да добијам волна и се дропа исто така и се добива исто така и волна, а од волната може да направиме кревет. Сега јас играм на телефон и ќе правиме исто така и туторијали. Еве и крава, и таа ќе ни дропа месо. Мајнкрафт не е хорор игра, тоа ви е игра за забава. Сега да најдеме, еве уште една овца, таа ќе ми треба за да можам да направам кревет. А еве едно мало овчице, него ако го убијам ништо нема да се случи, нема ништо да ми дропа, затоа треба големата овца да убијам. Сега имаме за кревет, а еве го ова прасе, него треба исто така да го убиеме. И она ми дропаше експириенс. А овие зелениве цртички тука што ги гледате, тоа ви е експириенс, тоа ќе ви служи за да енчентувате некои работи. Еве уште една крава и неа ќе ја убијам. Исто кравата така дропа и месо и кожа. А кожата ќе треба за книги што ќе ни служи за enchantment table. Добро, сега имаше тука една овца, кај ја видов, еве ја. И неа ќе ја убијам. Еве ја убив и добив уште една волна. Сега ќе одам на уште една овца и неа треба да убијам за месо. Инаку ќе правиме и некои автоматски фарми, како што се фармата за кокошки, за кокошки ќе ја правиме, тоа е гарант во преживувањето. И тоа е тоа. Ќе снимам исто така и FIFA 15 и Mortal Kombat и Lego Batman тројката, тоа е најновата верзија. Ќе снимаме и agar.io. Тоа е многу интересна игра што го запали интернетот и скоро сите ја играат. Чекајте да видиме, јас имам три волни, сега ќе си направам одма еден кревет. Сега ќе ми треба еден crafting table, кој ќе го поставам овдека, за да можам да направам кревет. И ете го тој кревет, вака изгледа. Скоро исто како у реален живот. Треба да направиме исто така и furnace. Чекај, јас немам доволно камен за furnace. Добро, ќе соберам. Уште еден камен ќе ми треба за да ја направам, затоа можам и од тука да го... Ова е dirt. Ова е уствари dirt. Сега тука сме и одма ќе прокопаме надоле. И тука ќе има камен. Еве, идеме малку подоле. Ова ви е gravel, од него можете flint да добиете. Ќе ви покажам што е тоа flint. Ова е flint, само да добијам. Инаку ќе снимаме и туторијали за Майнкрафт, еве го коблстонот. Тоа туторијали ви се како замки, некои други работи. Автоматски фарми, автоматски да се отвараат вратите. И тоа би било тоа што би го имало во мојот YouTube канал. А еве сега се стемнува пополека и сега треба да заспием. Сега го поставиме креветот и вака. Исто како правџиот. Еве, како што гледате, сега е ден. Сега ќе направиме еден crafting table. Поточно сега ќе направиме furnace еден, се збунив. Не. И да ги испечеме нашите стејкови. Инаку чекајте само малку. Ќе ставиме дрво, дека нема. Ај вакво ќе ставиме. Чекајте, сега ќе ги ставиме сите вакви шест. И сега ќе го ставиме дрвото. Поточно ние немаме дрво, но за Инаку тука до мене е мојот другар Матеј. И он исто така се разбира од Майнкрафт. Сега да направиме вакви дрвца. Али ќе ја направиме мала куќата, нема да биде нешто поголемо, преголемо, но ќе биде сепак добро. Но ја мислам дека ќе немаме доволно дрво за куќата. Ќе немаме доволно дрво, тоа е гарант. Еве, скоро па ни снема, уште шест имаме дрвца. Поточно, ова не се дрвца, ова се даски. Треба да направиме еден чест кај што ќе ги чуваме своите работи. И тој чест, мислам дека немаме дрво за сега да го направиме. Еве, добра е куќата, само ќе ни треба уште дрво. Е, вака ќе личи тоа, само поголемо малку. Еве, тука имам многу дрва, има ондека. Само да не се изгубиме. Да стигнеме таму, па ќе изградиме куќата. Прво ќе земеме дрво, малку. Еве, сега почнавме со сечењето на дрво. Инаку ќе снимаме и, како се викаше ова? Да, инаку ќе снимаме и фейскем. Тоа ви е како во ќошето да биде моето лице. И така. Инаку ќе снимаме и на Xbox игри, дека јас имам Xbox. Еве.